Како и секогаш, добар ден, почитувани присутни дами и господа. Најпрвин во мое лично име, во име на граѓаните на нашата општина, сакам да ви посакам на сите вас кои што доаѓате од други градови и други држави, најтопло добре дојде во нашиот град. Воедно сакам да го честитам големиот денешен празник, 11 октомври, денот на револуцијата, денот на народното востание во Втората светска војна, и воедно сакам да посакам успешен ден и успешен маратон. Најдобрите маратонци, најдобрите тркачи нека победат, а секако сите оние кои што можат ќе земат учество и со тоа ќе го одбележиме заедно овој ден. Воедно ја користам приликава да се заблагодарам и на СИД, и на сите овие млади прекрасни луѓе и нивните поддржувачи, почнувајќи од сите овие меѓународни организации, за сето она што дадоа допринос да Куманово денеска изгледа овака како што изгледа. И воедно сакам да се заблагодарам на сите вас кои што од редовите на општина Куманово и државните и јавните институции земавте учество на оваа манифестација. Исто така, и да се извинам воедно, бидејќи денеска во Куманово се празнува, имаме поголем број на трки и моравте да чекате толку долго време за да отпочне и оваа трка, но сепак на крајот, пред да ја прогласам тркава за отворена, сакам да ви посакам голем успех на спортски и на животен план на сите. Добро дојдете во Куманово, нека ни е среќен денов и тркава ја прогласувам за отворена.